Катерина, професорката, бара да снимаме видео од цвеќината. Меѓутоа, кога сум веќе кај гробот на Спасе Мазенковски, еве, убаво е да го фатиме и на видео гробот на Спасе. Голем Македонец, честит Македонец, денес 11 октомври. И на Спасе му промовиравме една книга од неговите книги. Професорката ја имаше комплетирано. Дојдовме да му запалиме свеќа, да му отдадеме почит на големиот Спасе, кој секогаш беше за Македонците од сите страни на Македонија, човековите права на Македонците. Еве, овде е и црквата во селото Леска, во Преспа, во Албанија, а тука се и татко му и мајка му на Спасе, Ристана и Коста. Ете, родени 15-та и 14-та година. Понаваму се и другите гробишта. И насекаде каде што сакаме историјата да ја забележиме, најнапред, најголем доказ е тоа дека гробиштата и имињата каде што се Македонците насекаде, или пак, ако сакаме, некои нови дојденци што се кажуваат дека се автохтоно население, само по гробиштата ќе познаеме дали се автохтоно или не, дали имаат гробишта или немаат гробишта.